Службата за трансфузиона медицина во Куманово располага со доволен број на крвни единици од сите крвни групи. Информираат надлежните со апел особено до помладата популација да земат поактивно учество во крводарителските акции. Дарувањето крв, освен што е хумано и здраво, носи и одредени бенефити за крводарителите, особено за граѓаните кои што дарувале крв повеќе од 10 пати. Повеќе детали на оваа тема од изјавата на доктор Дритон Билјали од Службата за трансфузиона медицина во Куманово. Моментално има крв, нема недостаток на крв, меѓутоа истовремено ги повикувам сите граѓани, сите добронамерни луѓе да доаѓат да даруваат крв. Ова порака е посебно за младите, пошто се е помал и помал бројот на првократните дарители. Просечната возраст на крводарителите секоја година се зголемува, што значи се повеќе имаме крводарители кои што се повеќе кратни, односно постари. Постара генерација, младите треба да се активират, да се пријават кај нас за да даруваат крв. Соработката со Црвен крст е одлична. Се организират и граѓански крводарителски акции, граѓански издруженија, меѓутоа и кај нас треба да се доаѓа да дарува. Кај нас е два пати неделно, така е регулирано од Скопје поради транспорт и чување на квалитетна крв. Два дена неделно доаѓа да го земат неконтролираната крв од Скопје, така да само два пати неделно кај нас е можно да се дарува. Да се дарува крв како прво и основно е хумано. Да се помага на, да му се помогне на човек кој што никогаш во животот не го познаваш и може би никогаш во животот нема да го сретнеш, тоа стварно е хумано работа. Возраста на крводарување е од 18 до 65 години. Три пати годишно даруваат жените, 4 пати односно на 3 месеци мажите. Освен што има, значи што е хуманоста прво во прашање, има и добри за односно бенефиции за дарителите, тие што се на работен однос им следуваат слободни денови. Ако стигнат на 10 пати дарување, после тоа се ослободени од сите партиципации во здравство и освен тоа има и за самото здравје има бенефиција, односно се намалува холестерол во крвта, притисокот на крв се регулира.